Четиричленото семејство Димитрови од Бели, кое со години живее во лоши материјални услови и во скромна изнајмена куќарка, наскоро ќе добие сопствен дом. Иницијативата да им се помогне ја покренаа поединци и граѓански здруженија од Кочани, а набргу ја прифатија од локалната самоуправа и од неколку претпријатија. Со заедничка помош и донација во пари и градежен материјал беше ставен камен темелник на нова куќа, што ќе биде нивна сопственост. Со тоа се очекува да се стави крај на мизерните услови во кои живеат Стојчо и Љубица Димитрови и нивните две деца, посебно со телесните пречки кај тројца од нив, заради што отежнато се движат. Сакаме да им помогнеме да се вдомат, покрај тоа што ги казнила природата со она што го имаат како болест, да ние им овозможиме да полесно го поминуваат животот понатаму. Општината се јавува како главен организатор на сето тоа и се помага во делот на градежните материјали, се помага во делот на работната рака и сето она што е потребно за околу логистиката за оваа куќа. Со оглед дека помошта што досега е обезбедена преку донациите не е доволна за да се комплетира објектот, продолжува апелот до сите хумани луѓе да се вклучат во акцијата со свој прилог. Успеавме со помош на медиумите, морам да кажам, да овој случај го анимираме пред јавноста и да привлечеме голем број на донатори. Значи, имаме донатори фирми, донатори здруженија на граѓани, физички лица, па дури и ученици кои што од својот џепарлак одвоиле да дадат нешто за семејството. Новата куќарка за Димитрови ќе биде приземен објект со две спални соби, дневен престој со кујна и трапезарија, како и бања. Парцелата е во близина на сегашното нивно живеалиште, а проектот за градба е изработен од општинската администрација. Сето тоа ќе биде под кров и во нето содржина или површински околу 78 квадратни метри. Објекчето. Имавме некои поскромни мери и предвидувања, арно ама бидејќи се работи за две дечиња со различни полови, моравме да предвидиме соба плюс, а со тоа сметам дека направивме еден исчекор позитивен и подобар отколку претходната идеја која беше малку поскромна. Акцијата за поддршка на семејството во Бели започна со хуманитарниот концерт што се одржа на почетокот од годината под наслов „По патеките на Тоше“, а го организираше Тоши Илиев од Кочани. Собраните 30.000 денари Илиев ги донираше на семејството Димитрови. Тие и тогаш, а и сега, се благодарни за помошта од сите хумани луѓе. Благодарни сме многу. Тоа, за нас е тоа почеток и ќе се ослободиме од многу тешкотии и маки и ќе си имаме свое. Иако сѐ уште проценката за трошоците за објектот не е завршена, се очекува тој да не чини повеќе од 13.000 евра. Со овие пари треба да се овозможи вселивост во куќата, за која предвидувањата се дека ќе биде готова на пролет идната година.